Во студиото на Македонија денес веќе пристигнаа дел од момците кои што успеа Македонија да направат горда на девелопмент турнирот во Германија, каде што успеа да го освојат првото место и да го донесат тука кај нас златниот медал, кој што секако и наград имаме во студиот, имаме разговор со момците кои што се дел од македонската хокеј репрезентација. Можеби многумина од вас ќе се запрашаат, па да, постои ли кај нас хокеј репрезентација, каде се игра хокеј, со кои услови овие момци успеа да стигнат до Германија, но и да го освојат златото. Сето тоа ќе го дознаеме во продолжение ни за разговорот со Христијан Ташевски и Бојан Василковски. Момци, добро утро и добро дојдовте. Добро утро. Добро најдов. Ви посакуваме на самиот почеток среќна нова година, Божикни празници и многу успех во оваа година, да се повтори секако сето она што кон крајот на 2018 успеавте да го изреализирате. Злато за Македонија во хоки. Очекувано или? Се надевавме дека ќе го освоиме. Не можеш да одиш на едно светско првенство и да речеш ќе го освоам. Сега со труд и со борба таму стигнавме, ќе стигнам. Да, станува збор за девелопмент турнир, што значи дека турнир на земји учеснички каде што нема затворена хокеј арена. Македонија е една од тие земји. Беше турнир девелопмент турнир за земји во развој на, тоест хокејот во развој, каде што е, нема и каде што нема затворени арени, затоа што за светското првенство, правилата на да учествува на едно светско првенство, правилата бараат да имаш затворена хала и минимум 500 гледачи. Ние тоа не. Колку гледачи има? Кај нас има 10 што стојат, други нема. На ладното надвор, кој што покрај вас, кој што сте на мразот, сакаат да гледаат како се развива хокејот во Македонија. Верувам дека ова е успех кој што ве потикнува да одите напред и понатаму секако да се борите за условите за хокејот во Македонија. Бојан, како што каже и Христијан, се надевавте, не очекувавте, но отидовте со надеж дека може би ќе направите даден пласт. И дека ќе победим. Ги знаевте ли претходно репрезентациите кои што учествуваа, нивните услови, нивните состави, сето она што може би таму ќе ве очекува? Па некои ги гледавме на интернет, знаевме како играат, кои се нашите спротивници, но португалците не очекувавме дека така ќе одиграат, но секој им чест бидејќи беа доста силни противници за нас. Секој чест за вас кои што ги победивте португалците? Да. И се вративте секако неочекувано, но со злато во Македонија. Да. Спорт кој што може би многумина, како што кажав, од гледачите ниту знаа дека постои во Македонија и се игра. Од каде кај вас се јави желбата да токму со хокеј се занимавате, Кристијан? Па, татко ми потекнува од Чешка, тој е роден во Чешка, и таму играле, таму е хокејот е како фудбалот кај нас, таму е хокејот. Кога дошол во Македонија, продолжил да си го прати тој спорт на телевизија нормално. И сме гледале заедно како сум бил помал, сите олимпијади ги гледавме, но ивме за Чешка и од мал си го сака спортот, имав и опрема дома и си играв и со братучедите. И кога дознав прв пат дека има хокеј, одма пред десетина години се пријавив и каква историја има хокејот во Македонија? Велиш пред десетина години се запознаа. Да. Значи хокеј имало во Македонија во за време на Југославија многу добар. Кога дошле егејците, тоест од Чешка, од северните земји. Имало и учествувале во Југословенската лига и биле доста добри до 80-тите години. После тоа замрело се тоа, па накај 2008-2009 почнува да се враќат нови ентузијасти и почнува повторно се развива. Но кои се успесите на македонскиот хокеј? Дали ова е најголемиот успех до сега постигнат во историјата? Па мислам дека е најголемиот успех. Значи, има организирано светско првенство тука, ама немало никаков резултат на тоа светско првенство за Македонија. Мислам дека до сега најголем успех и мислам дека е стварно голем успех. Да, Бојан, од каде кај тебе пак желбата? Кристијан и раскажа како кај него се јавила љубовта кон хокејот, каде ти за прв пат се запознал со овој спорт? Па, јас уште многу мал чок, во 6 или 7 годишна возраст, прв пат отидов на лизгалиште, многу ми беше интересно, првенствено само како лизгање, а потоа дојде дел од повозрастните, ме видоа како лизгам и ми рекоа дали сакам да учествувам на еден како тренинг, да видам какво е и што е. Од прв ден ја реков дека се согласив, отидов.
видов каква е атмосферата таму на теренот, дека се игра со многу љубов и слично. И веднаш посакав да учествувам во клубот, првенствено напред се, поради тоа што видов какви луѓе има, за дружба и слично. Да. Колку клубови постојат во Македонија и колку постои интерес кај младите за хокејот како спорт? Постојат 4 тима, таа е македонска лига што ја играм. Најфорсиран е Металурка што играме во Странство. И тоа сите клубови се од Скопје? Да, од Скопје. Другите градови немаат услови? Немаат лизгалишта, нема ни услови колку што има во Скопје. Иако се мали во Скопје. Металург игравме во Балканско првенство, игравме во Хрватско првенство на ролерки. Балканското првенство еднаш го освоивме со Металурги, тоа беше добар успех. Некако овој, ама стварно добар успех со против држави што имаат Бугарија има 12 месеци мраз, Србија има 7 месеци мраз, Босна има исто 12 месеци мраз. Македонија? Македонија има 2-3 месеци. И потоа зависи како не служат условите на. И потоа како следуваат тренинзите? Што е она што го правите во текот на останатите месеци од годината? Значи после мразот продолжуваме со кондициони тренинзи и со тренинзи на ролери, затоа што има и инлайн хокеј. Тоа е хокеј на ролери. Учествувавме на квалификации за светско, тој истиот спорт, ама со други правила. Малку е различно. И во главно тоа е кондициони, подготовки за точно чека во зимниот период. Веќе кат на превари си како место каде што треба да покажете својата љубов кон хокеот и да постигнете и други вакви успеси, би сакала сега малку повеќе да ни кажете за составот на репрезентацијата. Колку е тешко да се оформи репрезентација во хокеј во услови какви што ги имаме ние овде кај нас? Квалитетна репрезентација е тешко да се оформи со условите тука што ги имаме, затоа побаравме помош, да кажам, од македонци што живеат во странство. Значи, имавме играчи што живеат во Шведска, Словенија, Франција, Германија. Значи, се склопи една стварно добра репрезентација со македонци што имаат корени од тука. Значи, сите потекнуваат, дали по еден родител, дали двата родители. Сите потекнуваат од Македонија. Што значи дека се состанавте само за надпреварот за светското првенство во Германија? Па истата екипа сме и за Металург, најчесто. Металург кој игравме Балканско првенство, бевме истиот состав, значи се познававме доста добро сите меѓу себе. Дружбата е голема меѓу сите нас. Значи, одиме и на пријателски турнири, и одиме и на гости кои ќе дојдат, они доаѓаат. Значи, има стварно добра хемија во тим. Во однос на тренерот и целата екипа на репрезентацијата, како сето тоа е регулирано, кој е вашиот тренер и кој е оној кој што сепак одлучува за тоа, кој ќе игра, кои се правилата, може ли малку повеќе да ни доближите во однос на? Значи, тренер е Грчев Ирка, тој е исто хокејар од времето на Југославија, играл за Вардар во Скопје. Он има најголем проблем, мислам, дека со тоа што играчите се од сегде, затоа што се собираме една недела пред турнирот, искачваме на мраз, тој дури не ги ни знае сите играчи. А кој ги надоместува трошоците за да пристигнат играчите во Македонија да се подготвуваат? Значи, имавме помош оваа година од Агенцијата за млади спорт, а другото го превзема Македонската хокејарска федерација со председател Никола Тасев. Да. Во секој случај, како што кажавте, тешка задача за тренерот Грчев во однос на оформувањето и по долгиот временски период на функционирање на репрезентацијата, но и покрај тоа успеавте во Германија да ги победите останатите екипи кои што беа дел од девелопмент турнирот. Мотив плюс за вас и понатаму да работите, но и да барате затворена хокеј арена. Што значи затворена хокеј арена за македонскиот хокеј? Што би значило? Значи, според мене ќе има голема промоција на државата пред се, затоа што е и со малку услови, со многу труд, желба, па успеавме да го донесеме овој медал во Македонија. Значи, стварно голем успех. Не ми е срам да си се пофалам.
Затворена арена би придонела, би придобила многу деца. Значи, немаме услови, а пред две години на лет имавме по 60 мали деца од 5 до 10 години. Што е огромна бројка за држава, што не, кај што пола не ни знаа дека има хокеј. Хокејот е атрактивен спорт, брз, динамичен, возбудлив. Децата се развиваат правилно, значи телото се оформува правилно. Здраво е. Сите мислат дека е грубо, ама како што изгледа, ама не е до толку грубо како што изгледа, значи цел си заштите. Ама пред како резултат на тоа што на тие на затворената хала, мислам дека пред се е промоција на државата и развивање на овој спорт. И можна се учествува и на други натревари и други турнири, каде што е потребно да се има затворена хала и, како што кажавте, и самите ви посетени. Да, може да учествуваме на официално светско првенство, каде што ќе почнеме во С дивизија, Б дивизија, може би еден ден во А дивизија со Русија и Америка. Да, имате навистина убави планови и амбиции секако за развој на хокеот во Македонија. Колку често имате натревари овдека со останатите тимови за да можете да ги измерите своите сили и да бидете секогаш во некој континуитет, да испробате секако нови техники, нови методи и да го практикувате пред се овој спорт? Па сега пред скоро време имавме еден турнир, кој што се нарекуваше Ice Festival. Тука учествува Србија, Бугарија и Словенија, мислам дека. И Романија учествува. Со нив беа доста силни противници, но ние не бевме за подценување, се разбира. Што беше она што можевте да забележите на овој фестивал, Ice Festival, кој што се одржа во Македонија, во Скопје, а беа гости голем дел од околните земји кои што со своите тимови пристигна овдека? Значи, дека... Каков е квалитетот на нашата реална репрезентација? Мислам дека беше... Близко сме со другите земји. Со романците ги побеевме. Мислам дека се далеко послаби од нас, посебно таа екипа што дојде. Бугарите и Србите се на едно повисоко ниво. Не може да се споредуваме, затоа што имаат сепак услови. Ама не се многу далеко. Со малку... подобри услови, може да се надпреваруваме со нив и да учествуваме на тие светски првенства кај што учествуваат тие, па и да одиме погоре. Дали исто нивните репрезентации се составени од луѓе од целиот дел на светот кои се доаѓаат? Значи, они се имаат свои играчи од државата, не инвестираат толку, тоа е кај нив проблем, например. Немаат ентузијасти толку големи како нас. Ама си ги имаат условите, значи форсираат нивни домашни играчи и тоа е многу позитивна работа. Ама со нашиот состав што ги имаме целиот, што бевме на светското првенство, мислам дека ќе ги победиме сите без проблем. Да, колку членови број македонската хокеј репрезентација? На светското бевме 17 играчи. Од кои колку мина се од Македонија, колку се од... Страна? Мислам дека 8 бевме од Скопје. Речи се половина. Да, другите се од странство. Ни фалеа дели од играчите од странство, ни фалеа, не можеа да дојдат. Ама... Што велат играчите од странство? Кој е мотивот поради кој доаѓаа да настапуваат за македонската хокеј репрезентација? Па сепак тие се македонци, значи, си се чувствуваат македонци, желба им е да играат за Македонија. Дружбата е огромна. Мислам дека тоа се главни фактори, дека играт за Македонија и дружбата. Сте размислувале ли можеби вие некогаш да заминете надвор од Македонија и да играте хокеј за некоја од земјите каде што има подобри услови? Па дели замина, значи проба. Јас на времето имав можност да одам да студирам и да играм во Русија. Тие тренери што ни беа ми даваа таква прилика. Не знам зашто, мислам секој си има различна одлука во животот, ја решив да останам тука и тука студирам факултет. И борец да бидеш за македонскиот хокеј. И да играм, да. Да играм тука.
Бојан, ти си може би еден од најмладите во македонската репрезентација и веројатно дека може би најкус временски период си со хокеот. Да. Продолжуваш ли и понатаму да ги браниш боите на Македонија? Да, секако. Што научи во изминатиот период од хокеарите кои што доаѓаат од другите земји? Колку се разликуваат нивните начини на игра од начинот на игра на вас овде кај домашните и дали условите кои што тие ги имаат можат да говорат за квалитетот? Да, секако може да говорат, бидејќи ти имаат доста поголем временски период мраз, имаат затворени хали и слично, а доколку пак ние имаме една отворена хала и немаме толку често тренинзи. Например, тие имаат тренинзи, може да речеме, три пати во текот на денот, ние имаме еднаш и секој според тренингот може да се види резултатот на еден играч. Да го делите мразот секако и со останатите тимови, со останатите спортови на мраз, не е само за вас мразот во Борис Трајковски, поради тоа веројатно е и бројот на тренинзи толку. Тој е ограничен. Немаме доволно тренинзи. Ама со оглед на тоа што повеќето сме полупрофесионалци, може да се каже аматери, дел се. Немаме ни време толку. Тоест, ова е чисто значи едно хоби кое што успеа да направи еден ваков голем успех. За жал со овакви услови многу професионално не може да се занимаваш со тоа. Полупрофесионално е се одвојува време. Значи сите работиме и после тоа се наоѓате на мраз. Се наоѓаме на мраз. Да, кога има мраз, кога нема мраз, како што кажавте, тука се ролерите. Да. Начин на кој што секако останувате во форма и во кондиција. Велите дека интересно има на оние кои што ќе дојдат да ве гледаат во текот на тренингот на минусни температури, еве како што и денес веќе минус 12, минус 15. Вие се препотувате на мразот. Колку време трае еден тренинг? Кој е начинот секако на загревање? Како изгледа тренажниот процес? Тренинзите ни траат околу час, час и половина. Кој ќе излезеш на мразот, не ни осеќаш дека е ладно, значи ќе свртиш два круга и се осеќаш спремен за тренингот. И што е потребно од опрема за да се игра хокеј? Значи, освен дизалките? Лизгалки, штитници за колениците, штитници за бутовите и штитници за бутовите, градник, лактици, ракавици, кацига и палката. Тоа сами си го набавувате сите како? За жал, да. Малку е скап спорт, посебно палките, затоа што се кршат често може се случи да се скрши палка. А може тука да се купат во Македонија? И тоа е проблем. Тука нема кај да се купат. Значи, одиме во Бугарија, во Словенија се снојаме во околните држави, кај што има, дури и Србија немаат продавница за хоке. Има нешто ситно, ама и тие немаат. Тоа е доста голем проблем. На преварот во Германија отидовте со ваша опрема или бевте финансирани од... Со наша опрема, значи, не е потрошен материјал освен палката. Се купува еднаш и се... Додека се скрши. Додека се скрши. Се случува да се оштети, ама трае. Опремата трае. Не е проблем. Проблем се палките. Палките или изгалките, нормално. Што очекувате од овој резултат кој што успеавте да го постигнете? Какви се реакциите во јавноста? Рековте имавте приеми од Агенцијата за млади и спорт. Сметате ли дека ова ќе биде, може би, повод да се размислува за затворена хокеј арена? Значи, можам да кажам дека пријатно сум изненаден колку брзо се прошири информацијата и дека стигна до, мислам дека стигна до сите тие што требаше да стигне. Мислам дека ќе размисла да ни направат веќе арена, бараме веќе 5 години арена, направивме доста успеси, Балканско првенство не е малку да се освои, девелопмент купот не е малку да се освои, Хрватска бевме втори на ролери, игравме со хрватската репрезентација, што беа светски шампиони во Б дивизија, значи тие направија голем успех. И дел од играчите беа во Медвешчак, што играат КХЛ, руската лига игра, значи се носиме со многу високи противници. Мислам дека ќе размисла да ни направат веќе услови да се развие овој спорт кај нас, затоа што се стварно атрактивен, интересен, брз, динамичен, убав за око, значи кој да го погледнал ќе се загледа и тие што поминуваат, кои имаме тренинг застануваат, гледаат, интересен, значи интересен специфичен спорт.
Има ли интерес ке младите да се приклучат ка некои од клубовите и да побарат, може би, после овој успех и тие да тренираат хокеј? Значи, млади доаѓаат постојано и деца има заинтересирани. Која е возраста најниска кога може да се започне да се тренира хокеј? Па, ја бев тренер пред две години за младите и секогаш им препорачував дека до 5 години може, ама не е пожелно, затоа што детето уште не разбира, не е толку спремно за да тренира било како спорт според мене. На 5 години е совршено да почне и да, за да може да има големи успеси во кариерата. Што правиме со женскиот хокеј? Колку има девојки овде како што се заинтересирани за хокеј и можност да тренираат? Имаше едно девојче само, за жал. Едно девојче, таа беше од уметничко лизгање, се префрли на хокеј. И се трудеше многу. А сега има на тренинг, доаѓа баш со нас, една девојка од Американската амбасада игра. Ама нема некоја заинтересирана, за жал, иако и за женски не е лош спорт. Значи, пак телата се развиваат како што треба, не е толку груб како што изгледа, они се уште позаштитени, носат цели мрежи на лицето, значи, нема. Вие тоа го немате? Па, над 18 години немаме мрежа на лицето. Забите ни се на... Се случува ли да дојде до некоја повреда, играјќи хокеј? Се случува многу, да. Значи, пак, многу. Во секој спорт се случуваат повреди, ама во хокеј, например, посебно овие професионални лиги во Америка и Русија, страдаат забите многу често. Што значи дека немаат милост со играчите? Не, милост немаш. Нема. Милост таму нема. Значи, ако дојде до судир... Битно е да се брка поен, така. Битно е голод, да се даде гол и да се победи. Не. Најважно на све е секако да се научи да се лизга уште најмала возраст и да се биде сигурен на мразот. Бојан, што еве понатаму продолжуваш веројатно да тренираш и да играш хокеј? Се гледаш ли можеби себе си исто како тренер, како што спомена и Бојан, да подучуваш и млади таленти во хокеј? Па да, ако имаме, значи ако можеме да продолжиме понатака, и ако дочекаме на пример те хокејарска арена, има и поголем интерес пред се, за помалите, но и за нас се разбира, ќе можеме да просперираме и да продолжиме понатака со други успеси и да продолжиме да освојуваме вакви купови и слично. Да. Хокејарската арена значи дека во таа арена ќе може да се игра само хокеј или тука ќе може да бидат присутни и останати спортови кои што се намраз? Сите спортови што се намраз ќе може да се функционираат уметничко лизгање и за нив, и нив им требаат истите услови. Колку заедно сте вклучени во оваа борба? Па, колку што знам, федерациите заедно се борат. Ама, еве, до сега резултат е само арената Борис Трајковски, што е отворена. Друго немаме, за жал. А иначе, сите може спортови да се... Јане, во Србија знам дека имаат и брзо лизгање, иако не е тој мраз, значи има разлика во мразот. Ама тренираат и во такви арени. И во Бугарија исто гледав брзо лизгање во затворена хокеј арена. Немаат специјални и тие. Мразот кој што го имате сега во моментов, колку е квалитетен и колку е доволно не добар? Не е квалитетен, значи ниско ниво на мраз. Затоа што е на отворена сала, кој ќе отидеш во некоја затворена сала во Словенија, значи стакло е мразот. Или во Германија сега каде што бевте? Или во Германија, да. Значи многу различно, многу е поубаво да играш на таков мраз. Па вие научени на ваков лош мраз, нормално дека сте направиле успех на мраз кој што е прва класа и кој што е соодветен секако за натпревар. Верувам дека ќе ви се променат условите и секако посакувам уште многу успех и да остане овој ентузијазам кој што го имате во себе во однос на хокејот и на овој спорт, без оглед на тоа што, како што ете и самите кажавте, условите ни се на вистина на многу ниско ниво. Успеавме да го освоиме златото и да го донесеме во Македонија од девелопмент турнирот, па јас ќе ви посакам многу успех во 2019 година. Некаде кон текот на годината да разговараме за поведри теми и секако да ги поканиме младите да се приклучат кон хокејот таму каде што ќе има навистина соодветни услови за тренажен процес. Да. Благодарам многу. Благодарам на вас.
Драги гледачи, тоа беа Бојан и Кристијан, кои што со македонската хокеј репрезентација успеа да го освојат девелопмент турнирот во Германија и да го донесат златото во Македонија. За многу поголеми успеси и подобри резултати, секако потребна им е затворена хокеј арена, која што ќе дополнително допринесе за развој на овој спорт, но и на останатите спортови кои што се на мраз. Верувам дека има многу млади кои што би посакале да бидат дел од некои од тимовите на Кристијан и Бојан и секако да практикуваат хокеј на мраз, не само момци, туку и девојки кои што би сакале да бидат дел од овој спорт. Уметничкото лизгање секако е една вистина нешто што девојчињата го посакуваат, па апелираме сите заедно за една затворена хокеј арена која што ќе направи многу за овој спорт и за пред се правилен развој на нашите млади.